Пендаровски ќе чека до последен момент за да каже дали ќе стави параф на законите за коридорите 8 и 10D. Председателот пред само 3 недели беше дециден дека ако законот за работни односи предвидува 60 часа работна недела, нема да го потпише затоа што таква одлука веќе паднала на уставен, сега тактизира до последен момент. Иако е завршена амандманската расправа и законите стигнаа до финално усвојување, без ниту еден усвоен амандман од кабинетот на председателот и денеска со истиот одговор. Председателот Пендаровски ќе донесе одлука за потпишување на указите откако ќе се донесе конечната верзија на законите. Од синдикатот му упатија порака на Пендаровски. Доколку сака да ја исполни функцијата прв човек во државата, нека ги заштити работниците. Доколку сака навистина да биде како што е прв човек во државата и да ги заштити работниците, затоа што тие на крајот на денот се не само луѓето што ги гласа пратениците, министрите и него самиот, туку се тие луѓето што го полнат буџетот и го покачуваат бруто домашниот производ. Ако сакаме да ги угинеме на работните места и тие безмалку работници што ги имаме, тогаш слободно нека потпишат сите. Не треба он да гледа нештото дали е уставно или не, треба само да се стави еден ден во чевлите на еден градежен работник и да види дали навистина може толку да се издржи. Посебниот закон за Бехтел и ЕНКА во кој се предвидуваше дека ќе се гради со 60 часа неделно и нашпанна на уставен суд. Со оглед на тоа дека според пресметките на синдикатот станува збор за 72 часа работа неделно сега, тие повторно ќе го оспорат и очекуваат уставен повторно да пресеча. Не само што е против уставно вакво законско решение, туку е против сите норми, стандарди и ЕУ директиви и сите меѓународни договори кои што Република Македонија ги прифатила во минатото дека ќе ги почитува. Секако дека се Сојуз на синдикати на Македонија прв ќе ги оспори ваквите неуставни одредби, кои што пак велам неуставни, меѓутоа Уставниот суд последен тој што ќе ја донесе одлуката. Се надевам дека нема да ја вратиме Република Македонија во феудализам и робовладетелство. Оправданието на владата за овој закон е дека го носеле за поевтино и побрзо да се изградат автопатите. Тоа е најголемата лага, децидни се од синдикатот. Математиката за нивното понудено решение вели дека ако се вработат двојно повеќе работници кои ќе работат во 3 смени по 8 часа, ќе се потрошат исто пари колку што би се потрошиле за исплата на дополнителна работа. Тие се сомневаат дека овие пари за дополнителна работа на крајот воопшто ќе бидат исплатени и се ќе се сведе на експлоатација на работниците.